Дали ќе е трет мобилен оператор или ќе се работи на намалување на цените на постојните два оператори е стратешка одлука која што треба да донесеме во следниот период. Но факт е дека во моментов има дуопол, кој што е помеѓу постојните два оператори. Пазарот е идеално поделен, 51-49 помеѓу првиот и вториот оператор. Цените на услугите не само што не се намалуваат, туку се зголемуваат. Нема никаков натпревар нити во делот на нудење на подобри услуги, нити во делот на поевтини цени за граѓаните. Се соочуваме секој ден со проблеми затоа што постои овој дуопол, дали се работи за начин на кој што се поставуваат базни станици, дали се работи за услуги кои што се испорачуваат према граѓаните, а квалитетот не е на соодветно ниво. Еве, вие сте претставници тука на медиумите, дали познавате друга држава во Европа каде што граѓаните плаќаат за кабелска телевизија, а дел од тој надоместок кој што граѓаните го плаќаат не се исплаќа на оние кои што ги гледаат на кабелска телевизија, односно на телевизиите кои што се емитуваат преку кабелска телевизија? Тоа го има само во Македонија, како што само во Македонија има да телевизиите плаќаат за така наречена дигитализација на еден од овие два оператори, а вториот оператор воопшто да не нуди таква услуга, што мислам дека е најдобар доказ за договорите кои што ги прават помеѓу себе. На крај страдаат граѓаните и затоа ние ова мора да го решиме на начин што граѓаните ќе добијат поголем квалитет на услуги за помалце пари, затоа што на крај на тоа се сведува целата операција. Ние кога влеговме во оваа операција бевме свесни дека ќе има голем напад од овие два оператори, затоа што не им одговара да се разбие пазарот и да се воведе конкуренција. Сме спремни за тој напад, ама да им кажам дека сме барем неколку чекори пред нив, затоа што сме многу подобро од нив информирани и сме свесни дека тие никогаш нема јавно да излезат да го нападнат ова, туку преку одредени медиуми во кои што имаат сериозно спонзорство и издвојуваат дел од својот буџет како реклами, ќе отвараат измислени теми од тип на, не знам, стратешки позиционирања, очекувам се нешто друго да отворат, но, како што кажав, секогаш сме чекор пред нив од причина што тие ги газат граѓаните и ги цицаат граѓаните, а ние сакаме граѓаните да имаат подобар квалитет за помалце пари.